Примерот Груевски денеска по четврти пат ќе го отвори рудникот Брод Гнеотино затоа што проектот две години се покажа неуспешен, реагираа денеска од СДСМ. Немањето на нити еден успешно реализиран проект во областа на енергетиката последните три години го понудува Груевски на вакви очајнички чекори. По четврти пат да го отвора проектот. Од СДСМ вела дека реализацијата на проектот за копот Брод Гнеотино почнала во времето кога тие биле на власт. Тогаш била изготвена основната проектна документација, но не било предвидено транспортот на јаглен да се врши со камионски превоз. Сега транспортот на јаглен од рудникот се вршел со приватни камиони. Јавно го повикуваме премиерот да одговори на следните прашања. Прво, колку повеќе средства се трошат затоа што наместо со рударска опрема, ископот се врши со приватна градежна механизација со оглед на фактот што еден булдожерски час чини од 60 до 100 евра. Второ, колку ќе чини превозот на јагленот со приватни камиони дампери, кога цената на ваквите камиони за еден час се движи од 400 до 500 евра? Колку ќе чини вака произведен 1 кило час електрична енергија? И дали со ваквото нерационално и недомакинско работење граѓаните ќе мора да плаќаат повисока цена за електрична енергија? Пред две години ветуваа до почетокот на 2008 година инвестиција од 25 милиони евра во инфраструктура во рудникот, изградба на систем на транспортни ленти од 11 километри, набавка на опрема за нов багер кој ќе почне со работа во првиот квартал на 2008 година. По две години фактичката состојба е поинаква, велат од СДСМ. Транспортен систем нема, багерот се уште не работи, ископот на првите количини јаглен е извршен со приватна градежна механизација наместо со рударска опрема. Од Социјалдемократскиот сојуз вела дека за проектот Брод Гнеотино треба да се произнесат Рударскиот инспекторат и Антикорупцијска комисија.